наративот на бугарската историографија. Основната поента е дека 45-та година во Македонија се прави еден масакар на сите оние кои се чувствуваат Бугари во Македонија и тука, значи, најпрво се спомнува една бројка 23.000 убиени на жесток начин, македонци со българска свест и 120.000 раселени, тепани, мачени, проследувани со најразлични досија. Таа тема, морам да ви кажам дека била моја лична преокупација уште во раните 90-ти години, кога, односно и пред 90-та година, пред да се формира повеќепартискиот систем во Македонија, подоцна кога се формираше повеќепартискиот систем и, нели, дел од таа тема ја согледував преку оние малку македонски и бугарски научници кои се занимаваа со таа проблематика. Меѓутоа, многу од тие теми и лично сам сум ги истражувал, сум разговарал со луѓе од одредени места, села, луѓе кои биле постари генерации кои ги памтат тие настани. И не можам на самиот почеток да не кажам дека имам чувство дека малку бројките кои се кажуваат од бугарска страна се префорсирани, пренадувани и пренапумпани и создаваат малку една погрешна представа за македонскиот народ. На тој начин, префорсирајќи ги тие аргументи, бугарската историографија, која во принцип сметам има многу точни забелешки за македонската историографија и генерално има навистина места кои со право и принципиелно бара да се исправат, навлегува во една сопствена ситуација каде што, форсирајќи една тема за која нема доволно аргументи, се доведува во една ситуација да ја компромитира и вистината таму кај што постои таа вистина. Значи, многу накратко, значи, животот на еден македонски